Преку ново формираното друштво, Голобрдци во 21-виот век ќе се борат за нивните основни права, признавање како Македонци од страна на албанската држава и воведување на македонскиот јазик во редовната настава во училиштата. Преку разни активности, според првиот човек на друштвото, Бесни Хасани, ќе ги негуваат најбитните белези на македонската национална припадност, култура, традиција, јазик, фолклор и обичаи. Но нивна задача ќе била и спречување на бугарската пропаганда во Голобрдо, каде што освен Македонци и во некои села Албанци, припадници на друга националност не живеат, вели Хасани. Тој прераскажува и средба со претставници на бугарската амбасада при нивен престој во Голобрдо. Му велам, не сме Бугари. Не знаеме бугарско. Заш Бугарите велат татко, ние велиме татко, Бугарите велат башта. Од кај е башта со татко? Седиштето на друштвото е во општина Требиште, а набрзо разграноци ќе бидат формирани и во општините Острене и Стеблево во истата област, која има 22 села, од кои дури 18 се со чисто македонско население. Македонците во Голобрдо биле признати од страна на албанската држава до 1949-та. Од тогаш па до ден денес, како Македонци, Албанија продолжува да ги признава само оние во Мала Преспа.